Детска џиновска пастрамалија подготвија дечињата од големата група од детската градинка Вера Цировири Трена Штип во склоп на одбележување на манифестацијата Штипска пастрамалијада. Денеска во дворот на градинката сите заеднички, со музика и забава, но и работа ја подготвија пастрамалијата, која ќе биде изложена на шеталиштето Ванчо Прке. Веќе неколку години по ред, детската градинка Вера Цировири Трена, во знакот на зачувување на духот за пастрамалијадата, изготвуваат детски пастрамалии. Во зависност од тоа која возрасна група, изготвуваат со различни техники. Големите групи, односно дечињата од големата група, оваа година за прв пат ќе направат детска џиновска пастрамалија за, пак да кажам, нели, во корелација со џиновската пастрамалија која ќе биде денес пресечена на шеталиштето. Се надевам дека, нели, проектот ќе ни биде успешен и дека ќе излезе убава, вкусна детска пастрамалија која што ќе ја пробаат истите. Ние заедно месиме тесто. Ќе правите? Пастрамалија. Пастрамалијата е направена со 8 килограми месо, а истата треба да биде 3 метри долга. Дополнително изготвена е песничка за пастрамалијата со која се зачувува духот на традицијата. Дечињата од детската градинка Вера Цировири Трена утре ќе настапат и на шеталиштето. Во неа се вклучени и, односно е употребено 8 килограми тесто, 6 килограми свинско месо. Се очекува да ја направат со димензии од 80 сантима широка и околу 3 метра долга пастрамалија. Во знак на традицијата, исто новитет е што оваа година, еве во позадина се слуша, нашиот музички педагог изготви песничка посветена на пастрамалијата. Воедно, сакам да ги поканам сите родители и дечиња утре, со почеток од 11 часот, да дојдат на шеталиштето и да го видат настапот на нашата детска градинка, кој што децата го спремија за по повод Штипска пастрамалија 2025. Секоја година во склоп на одбележување на оваа манифестација се прават разни настани. Годинава за прв пат се изготви детската џиновска пастрамалија.